Počitovani, денес кога се слави меѓународниот ден на мајчиниот јазик 21 февруари, би сакале да потсетиме на неговото значење како симбол на националното постоење. ВМРО-ДПМН е исклучително посветено работи на негување, грижа и зачувување на македонското културно наследство, на уметноста и творештвото, а особено на зачувување на едно од нашите најголеми национални богатства, македонскиот јазик. Зачувувањето на јазикот е од огромно значење заради тоа што ги обединува луѓето и културно ги поврзува генерациите со предавањето на цивилизацијските вредности на идните поколенија. За Македонија, македонскиот јазик е непроценливо богатство, основно национално обележје по кое се препознаваме во светот. За жал, во последниот период, откако начело на државата е СДС, особено после актуелизирањето на така наречениот закон за јазици, се појавува опасност од обстојувањето на македонскиот јазик, а со тоа и обстојувањето на македонската нација. Законот за јазици фактички представува обид за федерализација и албанизација на земјата, која започнува најпрвин со воведување на двојазичност на целата територија на Република Македонија, а тоа пак повлекува промена и на сите останати национални обележја. Истовремено, уште повеќе загрижува фактот што оваа влада решила целосно да го уништи нашиот мајчин јазик, па во годишната програма за култура за 2018 година не оддели ниту еден денар за зачувување на македонскиот литературен јазик. Затоа, заложбата на ВМРО-ДПМН била е и ќе биде да не се дозволат никакви промени на националните обележја, кои во иднина би го донеле во опасност и обстојувањето на Република Македонија како унитарна и суверена држава. Додека постои и се почитува македонскиот јазик, се дотогаш ќе постои и Република Македонија. Токму заради тоа ги повикуваме нашите сограѓани, пратениците на СДС, Хари Локвенец и Кети Смилеска, да ги поддржат амандманите поднесени од страна на пратениците на ВМРО-ДПМН и да бидат против законот за јазици во неговото трето читање, со што нема да дозволат прилеп да стане двојазичен. Почитувани сограѓани, ВМРО-ДПМН не отстапува од своите заложби да ги заштитува цврстите темели на нашата држава и да гради подобра иднина за сите нас. Сите ние имаме аманет, но и должност на нашите поколенија да им ја оставиме оваа држава онаква каква што нам ја оставиле нашите предци. Не смееме да си дозволиме да бидеме запаметени како генерација која се одрекла од мајчиниот јазик и дозволила да се разнепити татковината. Македонија постоела низ вековите и ќе постои за да ги одгледува нашите поколенија. Ви благодарам.